Минатата година околу 11.000 луѓе од Македонија починале од срцеви болести. Тоа е причина за формирање на стратегијата за унапредување на јавното здравје, која пред се се однесува на препораки за здрава исхрана и за физичка активност. Стратегијата и апелите од докторите за намалување на ризикот од срцеви заболувања доаѓаат по повод одбележувањето на Светскиот ден на срцето. Светската здравствена организација годинава излезе со број од 17,5 милиони смртни случаи, што настанале како последица на кардиоваскуларни заболувања. Па затоа, кардиолозите упатуваат порака до секој од нас да се зголеми личната едукација за препознавање на симптомите и начинот на живот кој не создава ризици по здравјето на срцето. Директорот на Клиниката за кардиологија од Скопје, доктор Жан Зимбаков, ја нагласува превенцијата и сугерира дека таа треба да почне токму од нас. Зимбаков апелира до сите луѓе да дадат ветување на своето срце барем за една здрава навика, без разлика дали е тоа зголемена физичка активност, внесна здрава храна, намалување на телесната тежина, откажување од некои лоши навики, како пушењето цигари или редукција на сол во исхраната.